Добар ден, момци, девојки, добро дојавте во ново видео. Видео кое што последна година се реши повторно да снимам. Не, све си има причина, не е дека јас сум се откажал, не е дека нешто се повлекува во сцената, туку едноставно оставив работите да се увидат, ќе ви ги кажам по пат зашто, како. Најпрво да ви се извинам, затоа што наистина ме немаше толк период. Одлуката беше моја, после 4 години наистина ми требаше еден така подолг период да се посветам на мојот живот, на моите работи. Нели, како што знаеме, секој си има своји обврски, така да јас сум тука, пак, денсаме, играме, имам чорапки нови, имам папучи нови. Сакам да ви кажам една приказна, најпрво да ви ја кажам мојот почеток и моето постоење, зашто бев јас на YouTube, кој сум, што сум во YouTube и зашто бев или зашто уште сум, како и да. Започнавме да снимаме заедно со Емил, поради тоа што имаше помала заинтересираност, да речеме, према креаторите во Македонија, према инфлуенсерите, во Македонија, затоа што немаше толкова заинтересираност од публиката према креаторите, па решивме да започнеме еден циклус на сцена, како YouTube Македонија, каде што, не знам, ќе кажам, почнавме да снимаме заедно, па кога видовме дека има некоја заинтересираност, пробавме да го почнеме тоа како на голема заедница, да го прошириме, да почнавме да контактираме со некои повеќе креатори кои што беа во Македонија, започнувајќи од митапите кои што ги имам организирано, започнувајќи од првиот митап кој што бевме јас, Винко, Боно и Дарко Атанасович заедно, па се до последниот до ЈТМ шоу, така да ќе стигнеме полека, ќе стигнеме до таму, кој бев, што бев, зашто ме продира. Контактиравме повеќе јутубери кои што и почнуваа, кои што и веќе пеа на сцена, но нема така некоја прегледност, нема некоја заинтересираност, па пробавме све да го пренасочиме према публиката, тоест да биде све посветено за вас. Некако, например, овие нашиве естрадни звезди кои што, да речеме, му плаќате карти на концерт, само за да дојдете, пее 10 песни, взима пари, да се појавува само по емисии, по ТВ канали, по радио, по нешто, го нема како нинџа пример, не можеш да го најдеш, не прави ништо за заедницата, за публиката, за такви работи, не биле у допир со вас. Ние одлучивме се до тоа кое што вие го немавте, вам да ви го принудиме, така да ние го започнавме се до тоа така. Сега тоа дали некој од нас земал или не земал тоа, дали од нас некој земал или не, тоа не можам нити да го тврдам, нити да го кажам. Јас како најстар јутубер, не како најстар на јутубот, туку како најстар во Fuck you. Јас како најстар јутубер, значи не зборам како јутубер кој што најдолго бил на сценава, туку зборам како еден од постарите креатори на YouTube. Веќе имам 30 години, можам да кажам дека сум еден од најстарите. Мојата цел не беше да постанам тоа што сакате вие да постанете, туку мојата работа беше тие таленти кои што постојат на YouTube-от, кои што искрено можете да ги видите во видеа, кои што луѓе кои што навистина се трудат за да креираат видео и да стават толков труд во едно видео, сакав малце повеќе да ги представам, сакав повеќе да ги пренасочам, да им кажам некои работи кои што јас како помал ги имам поминато на естрадата. Не сакав да доживеат сцената како овие што се пример сега актери, пеачи, да не набројувам. Јас бев тој што ги советуваше како да го направат, како да го продолжат, благодарение, можам да кажам, на мене повеќето јутубери кои што се сега со поголем број на сабскрајбери, кои што веќе имаат успеано и имаат сватено таа теорија или таа приказна која што јас имам кажано, не дека јас сум ги изманипулирал. Јас, например, со секого сум разговарал и сум кажал да парите не му представуваат нешто кое што би го укочило
во работата, сакав креативноста која што има да ја прават со љубов и да го продолжат тоа со оглед на тоа кога ќе погледнат према мене да видат дека јас не го правам тоа за пари, така да они тоа да го преземат како инспирација и да продолжат понатаму. Затоа и паузирам повеќе од една година буквално за да видите што се случува со македонската естрада, која што можете да приметите моментално датираат неколку јутубери. Така да сите кои што беа активни јутубери, кои што беа, не знам, инспирирани, повеќе не се или не им се снима, не знам, стана гобно јутубот и многу инфлуенсери и многу луѓе кои што беа на јутубот го кажуваат тоа дека не било тоа јутубот кој што беше. Затоа што јас се повлеков искрено, кренав раце од сите, гледам да не контактирам со никој, на никој да не помагам, контакт со сите изгубив, воопшто не контактирам со никого, ептен со некој што сум бил ептен, да речеме, близок како од јутуберите, како да речеме, ајде да не ги набројувам, знам да излезам, пример, дојдов у Скопје, брат, да те видам, да те ово на кафе, на мафе, на нешто, било што. Така да, никогаш не сум им тупел мозок да јадат гомна за некој. Јас не е тој кој што ги отпочнува сите тие драми, како например да следите странски креатори, странски публики, како се дешава, пример, тепајте се ко KSI, Логан Пол, не знам, јадете бубрези као PewDiePie, кој што збори, направи, не знам, bottle flip challenge или такви работи. Не, ние бевме баш тотално креативни луѓенца кои што сами си работевме на себе, откако почнаа да ги следат тие светски трендови, почнува полека луѓето се менуваат како да ги копираат тие светски работи, како и да е. Не сакам да навлагам многу во таа тема, такава. Драмата се започнува самоволно, не се започнува од тоа да некој те навредил, па сега ти да ја префрлиш топката на некој друг, па сега од тој да го јаде, па тој ќе ја префрли топката на сосем трет, па сега тој третиот треба да каже, па овој тој третиот ќе префрли тоа. Не, најше ја ќе ја префрлам топката на сите вас креатори и вие самите си одлучивте што понатаму со јутубот. Јас затоа и кренав раце да ви покажам на сите вас што правите меѓу себе, кога јас не сум во близина. Помалите јутубери секогаш гледа према постарите како стилот на овој мене не ми обрнува внимание, овој не сака да снима заедно со мене, овој вака, овој така и почнува полека тоа да навлага во хејтерски стил, со тоа што еве ако сега ја не му помогнам на него, он почнува мене да ме мрази. Така да никогаш не сум навлагал длабоко во темите, секогаш сум ги советувал за тоа да терај си ти своето, не се замари со другите, остај го тој ти си ти. Така да се што остана беше заедницата која што требаше заедно да тераме, така да со тоа ќе дојдам до митапите. Митапите ги организирав јас додека некои беа на роден ден, ќе го речам, некои не можело да дојдат поради, не знам, финансиски причини, сум помагал на сите, сум им плаќал карти автобуски, сум им плаќал јадење, сум им плаќал смештај, спиеле кај мене дома, по 10 души сум ги примал, не ми било никаков проблем. Секогаш сум гледал тука да помогнам во врска со заедницата и во врска со креаторите, а тоа што се креира нови креатори кои што треба да влезат во таа кошница, не сум одлучувал ја не сум повикувал на како ајде сега ќе правиме собир во Охрид, ги повикувам, не знам, тој да се покажат. Не, ако ти се чувствуваш креатор, ако ти се чувствуваш јутубер, ти треба да дојдеш ако сакаш, ако можеш да присуствуваш на тој настан, на тој чин. Така да во тие митапи, као што можете вие како публика да го забележите сето тоа, јас секогаш сум бил внатре точно во публиката, меѓу најголемите гужви, додека другите биле на поминување, на брзинка, па ајде да бегаме до ова до она, затоа што не можеле, не знам, ајде да поднесат гужва или такви некои работи. Секогаш сум останувал до последна слика, до последен муаве. Можете да го забележите во повеќе видеа кај мене кои што се снимани за митап или за такви работи. Немој погрешно ме сфатите за тоа што кажувам дека сум им плаќал, сум им купувал опреми на креатори за да може да постигнат нешто, да направат нешто. Тоа е затоа што сум чувствувал поголема одговорност за разлика од останатите креатори кои што доаѓале само тука да поминат на тој митап. Затоа што, например, сум имал ситуации со некои јутубери кај што сум разговарал и со нивните родители кај што ми го ставале на моја одговорност и
јас сум требал да внимавам на тие, значи ние сме иделе по 10 на 15 луѓе на тој митап, не е само да речеш два тројца, затоа што ако влезеш во моја кожа и кога ќе отидеш таму на тој митап и ти треба да снимаш и видео, ти треба да плюс да се сликаш со луѓе, плюс треба да внимаваш на сите тие работи, гледаш да искочи се во ред, да нема некои несакани работи да се случат, така да мислам дека таа титула како татко на македонскиот YouTube можеби така ја заслужив. Нема да мислите дека сам си ја ставив таа титула како што некој го кажа тоа, туку едноставно така се почувствував затоа што бев во контакт со повеќето јутубери кои што имаат родители, сум во контакт со нив затоа што јас барам од нив да го пуштат детето, сум седел со нив на Skype, сум се јавувал по телефони или по не знам на било каков начин, јас сум стапувал во контакт со родителите на некои од тие креатори. Така да веќе кога ќе стигнеме кај JTM каде што сега сакам да напоменам многу работи, затоа што многу невистини искочи од сето тоа, многу луѓе затоа што не знаат јас што им кажав, па си бладаат, си тресат на не знам, по свое, како што они така си го замислуваат, така да јас имам пресметки од сите тие плаќања и од сите тие заработки, од сите тие големи карти, кој ќе каже некој 500 денари карта, никој не напомена дека имаше и карта од 300 денари. Ако тебе не ти се плаќа 1500 денари карта, можеш комотно си платиш 300 денари карта. Кој што за мене беше најлогично. И тие што има платено 300 денари карта беа во тие блиски редови каде што беше и дозволено. Значи најбитното беше тие што имаа платено висока цена на карта, ние требаше во бекстејџот да ги примиме, иако повеќето јутубери се понашаа како не знам, еве ајде ќе напоменам некои дешавки кои студот на си седи, си се лапа со девојка му, си искача надвор, не се замара со тоа дали луѓето платиле повеќе или треба повеќе внимание, затоа што во картата спаѓаше и плюс дружење со јутуберите пред настанот, значи сликање, VIP слика, предовија слика од заедно сликани со јутуберите и многу повеќе привилегии. Таа цена која што беше 1500 денари имаше своја замисла. Така да јас не натерав или не му реков на некој да плаќа карта од 1500 денари. Тоа беше по нивни избор. Така затоа што повеќето давачки кои што беа за салата, за не знам, за озвучењето, за не знам, оградите, за обезбедување, за сите тие работи ние требаше да ги заработиме од сите тие карти за да може да ги исплатиме. Значи нас никој гага не ни ги даде тие работи да рече еве на ти опрема од 50.000 евра, онака. Сите тие работи ние требаше у некоја цена да ги извадиме, да ги платиме. Јас ги имам некои пресметки тука, не смеам да ги кажам јавно, јас се извинувам, затоа што таков ми е договорот. Тоа се големи суми на давачки. За разлика од тоа колку што ние заработивме и ние бевме 12 на креатори кои што требаше да бидат исплатени. Тоа се кога ќе видиш таа заработка, сите тие давачки кога ќе видиш таа заработка што ја имавме и кога ќе треба да поделиш на 12 луѓе, затоа што тарката на следнаш неделја требаше да бидеме 13, кога ќе ги поделиш тие на 12 изгледаат смешно. Наистина изгледаат смешно, треба да поделиш половина сума од таа што беше, затоа што половина парите отидоа за добротворни цели, за Бамбо, во неразмислување, воопшто не ме интересираше дали што како ги дадов тие половина пари на Бамбо, затоа што беше битно. После таа половична цена која што јас им ја дадов на тие 12 луѓе, некои беа како само ова, ние не циљавме на тоа да заработиме пари. Никогаш мојот договор беше не знаевме ни колку ќе има луѓе, не знаевме колку луѓето се спремни да платат за тој настан, не знаевме колку не беше ништо спремно, не беше ништо договорено. Најбитната работа беше да го направиме како еден историски момент, тоа беше и битната работа затоа што мислам дека заслуживме и заслуживте да добиеме едно такво шоу, иако ден денес не го имаме. Некој успеа, тоест проба да направи уште едно такво, ама некако ајде да лудујеме ове ночи со песнички на бина и со такви некои работи. Не знам кои се нивните пресметки, али
Тоа е тоа, никој не прозборе за тоа. Во целокупно, кога ќе размислиш кој беше Боби и зошто беше тука, Боби беше дојде, почна да биде креатор, проба да се фокусира да им помогне на повеќето креатори да успеат да видат, едноставно таленти да може да бидат видени со сам маркетинг, со тоа што они сами се аре да тивам колите, да тивам не знам што сега да кажам. И после се тие работи кои што пробав јас да ги направам за општо за заедницата, за YouTube во Македонија, општо за успехот на сцената и за публиката, тие изнајдоа начин да го исплюкаат сето тоа, како што рече еден, да те бутне, да те снема, да те уништи, да те врска со тоа што викаат дека јас сум се обогатил, или сум крадел пари од Јотамака, што можам со потврда да ви кажам дека не сум земал ни еден денар од шоуто, не сум ни заработил ништо од шоуто. Кога ги исплатив јутуберите на повеќето јутубери им ги дадов парите, не им беше никаков проблем тоа колку заработија, затоа што јас подеднакво ги платив сите јутубери, затоа што сите има иста работа, поделено од тоа што они требаа да го сработат за шоуто. Значи сите имаа како тоа едно видео што го видовте, да имаат сцена која што јас се имав организирано за нив, која што им беше значена, нешто поврзано со нивните канали, со нивните животи, со нивната конекција со луѓето. Иако шоуто изгледаше најдобро затоа што Боби го креираше, не го креираше никој друг, затоа што никој не ги знаеше толку многу креаторите како што јас ги знаев. Не заработив ни еден денар иако бев организатор на сето тоа, иако бев креатор на целото тоа шоу, плюс бев водител на целото тоа шоу, така да јас не земав ни еден денар и можам тоа да ви го потврдам на сите. А тоа што некои јутубери не земаа пари беше затоа што не сакам јас да земам такви прљави пари. Тоа беше нивниот одговор, така да да не лажам многу, се надам дека некои работи ви се појаснија, доколку ве интересира нешто повеќе, некогаш ќе направиме некое друго видео за некои работи да се појаснат, немам што да правам реакции на некои си видеа. Само момент. Немам што да направам реакции на некои видео затоа што видеата кои што наистина ги погледнав нема никаква смисла, туку беа само лупање ствари без везе, онака насочување, кој што реков, топката на тој да го мразите, овој да го мразите, јас не ширам никаква омраза према никој. Така да се надам уживавте ова видео, доколку сакате да останам на YouTube, стиснете лайк, доколку не, ударите дислайк и се надам дека ќе се видиме во наредно видео. Од сега па натаму планирам да снимам редовно на YouTube, доколку ова видео покаже, да речеме, негативен. Вако може ќе смениме платформа, ќе снимаме на нешто друго и онака во денешно време после тоа што се случи со велешаните, да ги речам, со местење некои си таму политички работи, ние сме деградирани како надвор од тоа да може да заработуваме како јутубери, затоа и не може да заработиш како јутубер, може ќе се префрлиме на некоја друга платформа. Сепак ќе оставам на вас, вие да одлучите и вие да го осмислите се тоа, да вие да видите и да уочите кои се тие работи, така да јас ја кажав мојата страна, доколку имате нешто слободно ставете доле во коментари. Се надам уживавте и се гледаме во наредно видео. До тогаш, чао!